Вработените во Македонски пошти предпладнево протестираа поради доцење на последната плата. Вработените се крајно револтирани затоа што и покрај тоа што во оваа компанија 60% од вработените работат со минималец и тој минималец не може да го земеме. Така да овој протест ќе трае се додека не се исполнат условите за добивање на плата. Што не значи дека и во понатамошните месеци што следуваат, синдикалните организации во Македонска пошта ќе преземат активности уште во наредната недела. До управниот одбор ќе доставиме ново барање дека и во наредниот месец, ако не се случи истото ова, веќе на 15 или 16 ќе застанеме со работа. Што не значи дека понатака нема да преземеме поригорозни чекори да одиме на штрајк. Поддршка на протестите, вработените на пошти добија и од ССМ. Дојдено е времето да размислат добро како понатака и да веднаш ја исплатат платата на вработените, затоа што, како што гледате, луѓето повеќе од 45 дена се без апсолутно никакви приходи. 2000 семејства во месец јануари се оставени без приходи, ги пречекаа сите празници без приходи. Во меѓувреме, додека синдикалците даваа изјави, бараната плата на вработените им беше исплатена, а од раководството на АД Македонски пошти се огласија со соопштение во кое велат дека протестите биле мотивирани политички. Крајно тенденциозно и несериозно е организирање на штрајк од страна на еден од синдикатот на вработените во Македонска пошта во услови кога за сите вработени платата е веќе обезбедена. Од тие причини веруваме дека штрајкот е политички мотивиран, а вработените се изманипулирани, со што се нарушува нормалното функционирање на претпријатието. Порачуваат од Македонска пошта.